гледате интервју на Република, разговараме со првиот човек на Државната комисија за спречување на корупцијата, господјата Билјана Ивановска. Господјо Ивановска, ден новиве, многу афери се намножија во кои што има инволвирано или може би има инволвирано представници на извршната власт. Најсвежа афера која што ја тресе јавноста е можното инволвирање на поранешниот генерален секретар на владата, господинот Драги Рашковски, околу набавка на софтвер од негова страна и се претпоставува дека може би и тој е авторот на тој софтвер кој што е набавен, платен, но не е употреблив, односно е во владата. Да напоменеме дека господинот Рашковски сега е во кабинетот на премиерот Зоран Заев, советник. Што утврдивте до сега, дали можеме да кажеме до каде е целава оваа работа? Оно што беше пласирано во медиумите дека е набавен овој софтвер, дека не се користи и дека Министерството за внатрешни работи, кој што всушност треба да биде корисник на овој софтвер, нема заинтересираност да го користи и има намера да си купи свој нов софтвер, беа доволно елементи Државната комисија да се посомнева во системскиот пристап на утврдување на потребите и трошењето на буџетските средства, координацијата помеѓу институциите и сето тоа нели доведе до тоа да го отвориме овој предмет. И следните чекори се да побараме соодветна документација од Генералниот секретаријат, да добиеме и да ги париме податоците и да видиме точно и конкретно за што се работи и дали ќе ги потврдиме на водите кои што беа пласирани во јавност. Дали постои комуникација помеѓу владата и Министерството за внатрешни работи, односно дека тој софтвер треба да се потврди дека е целисходен, односно ќе биде применлив, да не се фрлени во ветер парите. Медиумите што ја следат оваа проблематика не ги добија документите, иако беше ветено од страна на премиерот Зоран Заев, значи не, ја нема таа преписка. Дали вие побаравте таа преписка и што ако не ја обезбедите? Постои ли можност да не ви ја дадат? Значи, ние ќе ја побараме таа преписка, сметам дека ќе ни ја дадат, ако ја имат. Ако не ни ја достават, значи ја немаат преписката и тогаш нели сомнежите се уште поголем. Така, што може вие да утврдите во овој случај, односно дали можете да поднесете кривична пријава против некое лице или едноставно само да констатирате системски пропусти и како би добило ова некоја правна завршница? Дали постои правна завршница, освен онаа морална одговорност која што кај нас во Македонија никој не ја понесува? Епа сега неблагодарно е сега од оваа позиција да коментирам што би било, нели, кога би било, меѓутоа еве да почекаме да побараме, да ги добиеме документите, да ги разгледаме и тогаш мислам дека имаме основа за коментар. Да, но еве, што ако се утврди пропусти, дали може правна завршница да се очекува? Секако дека може. Тоа значи треба јавното обвинителство да преземе. Да. Добро. Втора афера што ја тресе јавноста е ден новиве, тоа е обидот за набавка на вакцини од Кина, кинеските вакцини, преку наводно фантом фирми, тие постојат фирми. Нашата влада се обидела преку нив да ги обезбеди вакцините. Дали вие може да постапите во овој случај? Бидејќи гледаме, најнова изјава е дека кога легалните патишта, односно се извинувам, нелегалните, онија официјалните патишта не прида, не можеле да се искористат за набавка на вакцината, тогаш на алтернативни патишта се преминало за набавка. Сметате ли дека има основа овде да постапите вие како комисија за спречување на корупцијата? Ние се договоривме денес дека неопходно е да собереме доволни информации пред се, да видиме како оди сета таа процедура, дали воопшто има процедура, дали има пропишана процедура за набавка на тие вакцини, оти ние цела година ги чекаме вакцините. Имало доволно време да се пропишат процедурите и да се осмисли начинот за набавка на тие вакцини. Но кога ќе ги собереме сите информации, ќе видиме дали има елементи за надлежно постапување на ДКСК. А дека има тука за надлежно постапување на други органи, е многу јасно. Значи, мислам дека треба да се вклучат и другите органи и да се постапуваат. Кои се тоа други органи со име и презиме? Јавното обвинителство пред се. Добро, јавното обвинителство. Доаѓаме до уште еден трет случај што нас како граѓани многу не загрижи. Тоа е случајот со родилката во Струшката болница, каде што при породувањето со царски рез, освен тоа што ја извршиле операцијата за да го извадат бебето, извадиле и матка, јајници и извадиле еден бубрек. Вие имате ли ингеренции да постапувате по овој случај, да утврдите, бидејќи лекарската комора го амнестираше докторот што го направи се ова? Јас кажав и вчера, ние не сме расправале по овој предмет, не сме го разгледувале, дотолку повеќе што јавното обвинителство веднаш се зафати со истиот. Меѓутоа, го изразив мојот личен став, а и од коментарите на останатите членови од комисијата, гледам дека го делат моето мислење.
а тоа е дека е сомнителен одговорот на лекарската комора. Значи, кога пациентката влегла во болницата, влегла со сите органи, здрава, родилка, што треба да роди дете, а излегува без три органи, и на тоа лекарската комора утврдува дека сите стандарди се исполнети. Од тука јас си го поставувам лично прашањето, што треба да значи лиценцата за еден доктор што ја добива од лекарската комора, дали таа лиценца гарантира професионалност, стручност, но и безбедност за пациентите. Ако овој случај е како што треба, исполнети се сите стандарди, тогаш ние сите ќе бидеме во стрес кога ќе треба да влеземе во некоја болница, како ќе излеземе. Така. Но се поставува оно прашање, кој може да носи одлука, односно мислење, дали нешто е исправно. Бидејќи члена на лекарската комора докторот што го направи делото, негови колеги, пријатели може би решаваат за неговата стручност, носат одлука, не е секогаш корупцијата само да се дадат пари или да се добие некој материјално добро, туку едноставно може и влијание, едноставно се јавува по телефон, ајд, колега, помогнете ми денеска вие мене, јас утре ќе ви помогнам вас. Дали има простор вие на да истражите дали имало вакво влијание или треба да се менува нешто во работата на комората, односно кој може да оценува докторите како грешат? Мислам дека тука и Министерството за здравство треба да излезе со своите инспекциски служби и да ја провери целава состојба, дали се запазени сите здравствени протоколи и стандарди во работењето на споменатиот доктор. Меѓутоа, евидентно е во нашава држава дека постои големо тргување со влијание, заради тоа што луѓето тешко може да си ја постават границата докаде е професионалното, а докаде е понатаму заедништвото, пријателството, личното и така натаму. Значи, мора да се стави црта на професионалниот однос кон работата. Што ако некој родилката е блиска роднина на некој од тие од комисијата? Тогаш тие каква одлука ќе донесе? Укина мораториумот за градење во општина центар, тоа значи дека она што не се издаваа дозволи сега ќе се може да никнат објекти низ целата територија на општината. Тоа одлуката мораториумот поточно го укина Уставниот суд. А сметате ли дека во се во ова има некоја матна игра и можности за корупција? Го делам вашето мислење, за жал. Дотолку повеќе што не излезе јавно одлуката на Уставниот суд, меѓутоа од она што го слушнав е дека наводно Советот на Општина Центар немало овластување да донесува одлуки за неспроведување на законите. Јас се прашувам ако Советот на Општината има овластување да донесува одлуки за спроведување, зашто да нема за неспроведување? Наводно тоа била причината на Уставниот суд, меѓутоа таа се уште јавно не сме ја виделе, не е јавно објавена. Што ви кажува тоа кога нешто не е јавно објавено, а сите се заинтересирани за тоа, односно се чува некоја одлука? Матна игра. Дали можете велиме дека транспарентноста е најголемиот убиец на корупцијата? Тука не можете да постапите како институција вие како. Знаете, пред две години точно, исто така Уставниот суд поведе иницијатива за укинување, мислам дека ја укина и тогаш одлуката на Општина Центар за мораториум, тогаш така гласеше за мораториум. Меѓутоа веднаш после тоа Општината зема и ја промени, го промени називот на одлуката и кажа дека е одлука за мирување на спроведувањето на ДУПОТ, бидејќи постоеше неусогласеност со ГУПОВИТ. Ние тогаш се обративме до Уставниот суд. Се обративме и побаравме да ни дадат образложение зошто таа иницијатива на барателите веднаш добила приоритет во одлучувањето на Уставниот суд и добивме прилично лош одговор од тамо дека тоа е негово право и така натаму. Но вие не можете да постапите значи, во погледната како решава. За работењето на Уставниот суд треба да се одлучува собранието. Не сме ние тие. Меѓутоа, еве доволно е што укажуваме дека на вистина постојат високи ризици од корупција. Дотолку повеќе што сме работеле на делови, на планови кои што, за кои што Општина Центар имаше јавни набавки, побарат нели економски оператори кои што ќе ги изработуваат. Се работи за планот C08 кај парцелата Холидејн. Работевме и за парцелата Холидејн, и за овој план, и на Општината и дадовме препорака. Прво, ДУПОВИТе секогаш да бидат во согласност со ГУПОВИТе. И второ,
при донесување на дуповите да се искористи законската можност и да се формираат партиципативните тела кои што ќе бидат составени од стручни лица, архитекти. Проблемот во оваа држава е тоа што не се остава простор на стручноста да си го даде своето мислење. Но еве, го спомнавте неусогласеноста на дуповите во овој случај за кај спроти хотелот Holiday Inn парцелата кај што треба да никнат 360 катници поврзани со да неколку 20 катници, значи тоа се згради, тоа се огромни зданија. Спомнавте дека дуповите деталните урбанистички планови не се усогласени со генералните урбанистички планови. Еве во генералниот урбанистички план постои објект, односно улица која што ќе биде од јавен интерес и точно поминува на парцелата кај што треба да се градат овие големи здани, овие згради. Значи, јавниот интерес е впишан во генералниот урбанистички план, но со деталниот тоа исчезнува и едноставно се дава предноста на приватниот инвеститор. Сметате ли дека може би овде има корупција и дали вие како ДКСК можете да постапите околу ова и да отворите кој како ги носел одлуките, кој како влијаел, едноставно колку може да се вратите наназад, бидејќи цела оваа работа потекнува од 2012 година, почнува од 2012. Точно така, значи ќе се позанимаваме и со тој случај, каде е одговорноста на оние што ги цртаат плановите, на оние што ги донесуваат плановите, сите се вадат на колективна одговорност и бегаат од одговорност и тоа е навистина голем проблем. Меѓутоа исто така јас тука гледам проблем во тоа што градоначалникот на пример на општина Центар можел да ги стави под суспензија оние планови кои што не се согласени со гуповите. Зошто тоа не го направил? Законот му дозволува. Дали вие ќе отворите против градоначалникот зошто не го направил? Тоа да го заштити јавниот интерес. Во моментов ги собирам сите информации и докази за да го оформиме тој предмет. Кога ќе биде оформен, мислам тоа е предмет од јавен интерес, сега ќе го соопштиме во јавноста. Преземавме повеќе активности, имавме онлайн средба и со министерот за транспорт и врски, но и со директорката на агенцијата за планирање на просторот, агенција која што е одговорна за подготовка на новиот ГУП. И во разговорот со нив и тие двајцата беа согласни дека општините не треба да даваат дозволи за градење за оние дупови кои што не се во согласност со ГУПот. Јас иницирав средба понатаму со сите градоначалници во Скопје, оти во Скопје најмногу изразен овој проблем, макар што и другите градови не се за подценување, имајќи го во предвид Охрид и другите поголеми градови. Но поради ковид ситуацијата имаме некои болни од градоначалниците и средбата се одложи. Поентата ми беше тоа да поразговараме уште еднаш и да видиме овие грешки тешко се бришат. Штом се стават арматура, веќе не може да се смени. Кој така ќе го плати после тој данок на здравје? Така. Платформата, дивата платформа на Матка, сите утврди дека е дива, сите знаат дека е дива. Вие имате кривични пријави против градоначалникот на Сарај, се одбиени. Што со овој случај, бидејќи ваквите случаи се повторуваат и во други општини, во други градови, како го коментирате тоа што ви се отфрлаат кривичните пријави и што можете да направите како ДКСК да се отстранат овие неправилности? Ке кажам еден коментар од јавни обвинители, кога имавме една средба со јавните обвинители, кажа дека точките и запирките во законите се многу важни, најважни, и дека тие можат нели да го сменат и мислењето и да дадат некои такви одлуки од страна на јавните обвинители, како што еве ги гледаме. Мислам дека јавното обвинителство, јавните обвинители треба малку да подрасчистат со и со точките и со запирките и малку да се позанимаваат со јавниот интерес. Не е поентата да се спаси еден градоначалник или... Значи, тој градоначалник му овозможил на приватното лице, собственик на платформите, да обезбедува материјална корист. За тоа си постои член во кривичниот законник и ние врз основа на тој член сме покренале иницијатива за кривична одговорност. Образложението на јавното обвинителство е дека во меѓувреме градоначалникот постапил по насоките на управниот инспекторат кој што ние нели го ангажиравме да ја провери целата постапка и на барателите за легализација не им дал дозвола. Меѓутоа би го запрашала сега градоначалникот. На негова територија се уште стојат дивоградбите, не им одобрува да бидат легализирани. Зошто не постапува да ги отстрани? Зошто градоначалникот е тој кој што треба да побара од државниот градежен инспекторат помош, ако не може да се справи сам? Да не се јавуваат фирми, еве, не се да ја отстранат. Да, нека побара од државниот градежен инспекторат помош
тогаш државата нека си преземе во свои раци, нека се, значи прашањето е сакаме или не сакаме да се справиме со нашите проблеми. Господи Ивановска, зборуваме за бивш градоначалник кој што е бивш министер и тоа за правда, зборуваме за висок функционер на една политичка партија која што е во 18-ти на години во власта, значи зборуваме и за докторот исто така кој што се спекулира што комората го ослободи дека е близок пријател со градоначалник на Струга, тие доаѓаат од една партија, ја знаеме која, тоа е ДУИ. Дали сметате дека има влијание тоа кој од каде и за да одговара пред законот? И сметате ли јавното обвинителство дека не презема акции на ваши кривични пријави, бидејќи чепкате во одредени политички партии кои што не сме да се чепне? Па се чувството е такво, да бидам искрена. Меѓутоа, она што ние се бориме е да го тргнеме политичкото влијание на страна. Потоа, ако ќе ни кажат од страна, како што е Transparency International или другите меѓународни извештаи дека е високо политичкото влијание и дека перцепцијата за корупција е висока, тогаш сите нели, не ни одговара тоа и велиме, леле, во која држава живееме. Епа, за да не живееме во оваа држава, треба да ги тргнеме политичките влијанија на страна и да му дозволиме на законот да владее во државата и да биде ист за сите. Да, чувствувате ли дека законот околу владе, околу езерото Треска, видовме дека владата одлучи да биде таму изградено што треба да биде според нивните планови, да биде ревитализиран со според законот за развојни туристички зони. Значи, тоа што го знаеме, што го градеа Скопјани со Сабо Придонес, веќе нема да постои, тоа ќе го земе некој со јавно-приватно партнерство, ќе управува, ќе биде тоа, нема елаборати за како да се обезбеди за езерото чиста вода, не се запази и процедурите. Намерисувате ли во цело ова дека постои можност дека и овде има некоја матна сделка и дали ќе отворите случај за се ова? Значи, овдека сметам дека има, повторно има трговија на влијанија. Јас лично така сметам. И тоа овој процес не е од сега, не е започнат од сега. Имено уште во 2012 година градот се откажал од езерото Треска и го доделил на Обштината Сарај. Во 2016 веќе избришани од книгите на градот Скопје. А во 2018 пак владата донела одлука дека тоа ќе биде туристичка развојна зона. Мислам дека во држава во која што не се чуваат вредностите и традицијата, нема иднина. Сами кажавте дека како е градено ово езеро и што значеше ово езеро за Македонија. Значи, во времето на поранешната држава беше култно место, каде што се каде посетуваа високи државници, го посетуваа да го видат како. Но вие сте немотни како институција нешто да преземете. Овој случај да беше покриено со владина одлука. Точно така. Значи, тука да рачистиме, владата донесе одлука и вие така, веќе не можете. Тоа она што сакаме да укажеме е дека секогаш кога владата ги донесува овие свои политички одлуки кои што повеќе личат во вакви случаи личат и на желби, дека треба повторно да го има во предвид мислењето на професионалците. Какво влијание ќе има врз животната средина? Дали фелат архитекти велат дека сето што било претходно изградено треба да се растури за да никне таму нешто друго или не? Да ве прашам, запознаени сте ли дека државна компанија, во овој случај МЕПСО, операторот на системот, МЕПСО крие, односно низината фирма ќерка крие податоци од јавноста за тоа колку да. Сметате ли дека треба може така да постапува една Не. Државна компанија? Значи не смее да постапува така. Ние новинарот кој што ги изнесе овие податоци имаше комуникација и со нашата комисија и ние дадовме насоки да се обрати до дирекцијата за чување и безбедност на податоците и да праша дали овие податоци се од доверлив карактер, од таму одговорот беше не се. Сега, ние би сакале и така и ќе постапиме, ќе побараме инспекторатот во таа дирекција да провери зошто овие податоци не се објавуваат. Значи, системот си предвидел институционално кој треба да реагира ако и ќе побараме. Ако затај системот, дали вие може да реагирате? Значи, тогаш ќе укажеме каде системот треба да се подобри, тоа е функцијата на Државната комисија. Меѓутоа, најпрвен ќе го запрашаме и ќе му патиме порака на инспектора. Значи, институционално ќе видите што точно можете да направите и после тоа ќе увидите каде затајува системот, ако институциите внатре во системот така, затајува. Дали е човечки фактор во прашање или е институционален фактор? Јас сметам дека е човечки фактор во човечки прашање. Дали ќе има одговорност за тоа ако е човечки фактор и од може би постои повторно влијание, а може би и чиста корупција? Дали можете да истражите зошто е ако е човечки фактор? Ајде да ќе видиме како ќе ни се одвива процесот со инспекторатот и понатаму ќе видиме
Ако се утврди дека е човечки фактор, каква ќе биде одговорноста за затајување на податоците? Има план како да се сузбие корупцијата, не може да се исчезне на нула да се сведе, но може да се намали, бидејќи општо е впечатокот дека кај нас корупцијата веќе стана секојдневие. Може ли да ми кажете дали вие бевте запознаени со сите планови, дали бевте вклучени директно, дали знаевте што се предвидува, едноставно дали сте дел од сето тоа, од таа борба за корупцијата пред да биде објавена, значи во подготовката? Не. Во подготовката Државната комисија не беше вклучена. Оно што Државната комисија го сработи во однос на борбата против корупцијата е беше исполнување на законската обврска наша да подготвиме стратегија за борба против корупција, стратегија која што ја доставивме до собранието и за која што се одвиваше дводневна расправа на Комисијата за политички систем, би рекла многу плодна и многу конструктивна расправа. Добро. Во планот, во подготовка на планот, не бевме директно вклучени. Иако, да речам, имаме директни средби со вице-премиерот за борба против корупција, воспоставивме комуникација два пати во месецот да имаме онлайн зум средби. Од она што го видовме, ни беа доставени заклучоците после тоа. Значи, од тоа што го видовме, видовме дека се предвидени голем број на активности. Некои од нив имаат допирни точки и со нашата стратегија. Повеќето се насочени кон подобрување на работењето на ефикасноста на институциите. Сметам, се надевам повеќе дека роковите кои што се предвидени за тие активности се добро проценети, дека истите ќе бидат запазени. Во тој план има и една обврска која што се однесува на сите државни институции да подготват годишна програма за борба против корупција. Е, сега сметам дека во овој дел требало да не исконсултираат, бидејќи е ова чисто само поставено како цел и мислам дека требало да биде малце подополнето, односно да се предвиди еден сет на активности, алатки, начини... Да има оперативен план. Како, да, како тоа да се исполни. Ви благодарам. Молам.